21 година потоа, државата ниту малку не се оддолжи за жртвата на десетемина прилепчани кои што загинаа на Карпалак. Ние како бранители се чувствуваме заборавени. Ова е ставот на бранителите од 2001 година кои што денеска оддадоа почит пред споменикот Карпалак во Прилеп. И понатаму сметаат дека биле жртва на политичка игра која што се водела тогаш. Сите околности на така наликуваа, на така водеа и во понатамошната постапка, после кога почнавме судски спор, налагаја дека сме директно предадени на некој начин за случката што се случи на 5-ти со отепаните терористи во становите во Скопје. Ние на некој начин бевме жртва за нив, а и тогаш беше исто политички препукувања за едни партии тргаја за донесување вонредна воена состојба, други за мировни преговори, така да бевме ние жртва на тие политички настани. Жалат што и по 21 година никој не сака да покрене официјална истрага за случајот. Велат дека соживотот во Македонија никогаш не бил проблем. Проблемот го правеле политичарите. Соживотот помеѓу обичниот народ никогаш не бил проблем. Па нити тогаш беше некој голем проблем, али сето се ова политички манипулации. Свежо цвеќе денеска во Прилеп положија повеќе делегации од државниот врв, политички партии, здруженија на граѓани и семејствата на загинатите. Сме согласни во тоа дека злото од 2001 година никогаш не смее да се повтори. Затоа што во воените конфликти нема победници и секоја една солза и загубен човечки живот се далеку повредни од било каков извојуван триумф. Денеска свежо цвеќе беше положено и на местото на несреќата, на банкината од патот. Ниту една влада досега за две децении не изгради достоен споменик. Од ВМРО-ДПМНЕ велат дека ако дојделе на власт, ќе изграделе, но нема одговор што се чекало досега. Апсолутно мислам дека треба да се изгради споменик и ќе се изгради споменик. Има идејно решение, можеби јавноста го знае, можеби не го знае, но апсолутно на тоа место ќе има достојно одбележување, како што всушност еве и во Прилеп имаме споменик кој што е посветен на овие бранители. Вчера беше оддадена почит и беше положено свежо цвеќе и на споменикот кој се наоѓа во Прилепската касарна.